Кинезите пронајдоа изворна енергија што би можел да ја напојува земјата 60.000 години. Рударскиот комплекс Бајан Обо во Внатрешна Монголија може да содржи доволно ториум за теоретски да ги снабдува домаќинствата таму со доволна енергија. Ториумот е хемиски елемент со мал проблем. Тој е малку радиоактивен, но благодарение на тоа може да се користи за создавање нуклеарна централа која користи реактор за стопена сол за производство на електрична енергија. Може да генерира стотици пати повеќе енергија од ураниумот кој се користи во конвенционалните нуклеарни реактори, а ако се ископува правилно, може да ја прекине зависноста на светот од фосилни горива. Ресурсите на ториум во комплексот Бајан Обо се проценуваат дека се целосно недопрени, а кинеските научници тврдат дека петгодишно снабдување со отпад од железна руда од еден од рудниците во Внатрешна Монголија содржи доволно ториум за покривање на енергетските потреби на Америка 1000 години. Претходно се проценуваше дека Кина има доволно резерви на ториум за да ги задоволи своите енергетски потреби во следните 20.000 години. Повеќе од еден век нациите водат војна за фосилни горива. Излегува дека бескраен извор на енергија лежи токму под нашите нозе, велат истражувачите од Пекинг. Тие тврдат дека секоја нација има ториум и дека неговата употреба може да направи револуција во енергетската индустрија.